Денес сме на пролетните средби со Светската банка и ММФ во Вашингтон. Ние со овие институции имаме одлична соработка и на состаноците зборуваме за тековните проекти, за идните можности за соработка и за состојбата во економијата. Наследивме, затекнавме негативен економски раст на почетокот на 2017 година и одлично е што економијата закрепна и растот се придвижи, така последниот квартал на 2018 година економијата заврши со раст од 3,7%. Важно е што податоците од првите два месеци од годинава се позитивни. Индустриското производство расте со стапка од 10%, извозот со стапка од 6,8%. Ние очекуваме дека следниот месец Светската банка на својот борд ќе ја одобри стратегијата за соработка со нашата земја, со Северна Македонија за следниот период, каде што ќе бидат обезбедени 420 милиони долари, со кои што ќе се финансираат изградба на локални патишта, но и на различни начини ќе се вложува во подобрување на човечкиот капитал во нашата земја, со тоа ќе се обезбеди подобрување на животниот стандард на граѓаните на Северна Македонија.